Добар ден и добредојдовте, почитувани гледаци, во Еко Вести во точно 12 часот. Денес во фокус се зелените технологии. Односно, зелени иновации. Тие имаат цел да го намалат загадувањето и да придонесат за почиста животна средина. А денес на терен е нашиот новинар. Петар, добар ден. Добар ден и од мене. Точно така. Зелените технологии опфаќаат повеќе области. Употреба на обновливи извори на енергија, како соларни панели и ветерници. Зголемена енергетска ефикасност со ЛЕД сијалици и паметни системи. Електрични возила кои ја намалуваат емисијата на штетни гасови, како и рециклирање и повторна употреба на отпад. Овие технологии придонесуваат за зачувување на животната средина, намалување на климатските промени и подобар квалитет на живот за сите нас. Толку од мене, се враќаме пак во студиото. Благодариме, Петар. Точно, тие не се само нашата иднина, туку и сегашноста која го менува светот. Затоа, После ова, размислете сами, како придонесуваат зелените технологии за подобрување на нашата животна средина? Ви благодариме, имајте пријатно попладне.